Избрани најдобрите поетски творби на конкурсот што го организираше Националната установа Библиотека Кочо Рацин од Тетово по повод 23 април, Светскиот ден на книгата и авторското право. На пригодна манифестација денес во Центарот за култура Јоантевски смок беа доделени наградите на учениците и пофалници за нивните ментори. Како и секоја година, и оваа година Библиотека Кочо Рацин Тетово заедничко со Американското ќоше организира Светскиот ден на книга 23 април со конкурсот со поезии на основните училишта од Тетово и околината. Интересот за овој конкурс беше многу доста голем и на овој учествувал над 30 школи. Значи, ние како институцијата со овој проект сакаме да ги мотивираме децата што повеќе да читат, што повеќе да бидат поблиску до книгата, зашто само тоа ќе иде напред. Ние оваа година и како другите години доделиме награди, значи имаме пофалници за менторите, има дипломи за прво место, второ и трето, значи трето има 3 места, второ 2 места и прво 1 место. Значи интересот со поезиите беше доста, имаше интерес од децата и ние сме задоволни од овој активност што го организираме и ќе покушаваме другите години да биде помасивно и поинтересно и подобри награди да има за децата, освен книги и нешто друго да ги мотивираме да читат. На конкурсот што во месецот на книгата април Националната установа Библиотека Кочо Рацин од Тетово го организираше во соработка со Американското катче од Тетово, пристигнаа преку 150 литературни творби на ученици од основните училишта во Тетово и Тетовско. Ние денеска прославиме денот на книгата и месецот април во Америка е месец на американската поезија, па затоа и ние преку овој оглас конкурс се потрудивме да ги посетиме основните училишта од Тетово, да ги мотивираме учениците заедно со нивните учители, ментори да пишуваат поезии. И денеска имаме 110 апликанти што конкурира во овој оглас. На конкурсот се пријавија ученици кои твореа на својот мајчин јазик, на македонски и на албански јазик, но учествуваа и ученици од албански паралелки кои напишале песна на македонски јазик. Сум Анила Халити од село Доброште, в основното училиште Фајконица, Доброште, и добив пофалница од песната што ја напишав Болката. Тоа е болката кога ќе го изгубиш најблиско. Голема ми е желбата пред се што работам со албански паралелки, македонски немајчин јазик, и голема сатисфакција што учениците побудија интерес да бидат дел од овој литературен конкурс. Учествувавме со посебно, значи за македонски наставен јазик, учествувавме со 4 ученички, од кои што еве ученичката Анила Халити доби пофалница за посебна творба. Секако сатисфакцијата е голема, значи работиш со ученици на кои што македонскиот им е немајчин јазик, имаат желба за да творат, да го негуваат немајчиниот јазик, и уште поголема е сатисфакцијата за понатаму кога вака ќе видиш, значи, дека некој го вреднува, го цени твојот труд и дека учениците понатаму ги следат твоите стапки, продолжуваат понатаму со пишувањето. Светскиот ден на книгата УНЕСКО го одбележува од 1995 година, при тоа поттикнувајќи ги сите, особено младите луѓе, да уживаат во пишаниот збор и да покажат почит кон незаменливиот придонес на оние кои го стимулираат социјалниот и културниот развој на човештвото. 23 април е избран затоа што на тој датум во 1616 година починале двајца великани на светската литература, Вилијам Шекспир и Мигел де Сервантес.